Срамно и жално е во 21 век граѓаните во Штип секојдневно да немаат вода за пиење, констатираа денеска на пресконференција од Општинската организација на СДСМ Штип. Оттаму додаваа дека сегашната локална власт е единствена која дозволила за 2 години да се случат толку многу проблеми со водоснабдувањето во градот. Децидни се дека наместо да се решаваат проблемите на граѓаните, се работи на задоволување на партиски апетити. Ако пред 2 години ни ветуваа нова иднина за Штип, после 2 години власт, единствено што ни сервираат е враќање во минатото. За апсурдот да е уште поголем, мнозинството во Советот, предводено од ВМРО ДПМН, изгласа неколку поскапувања за граѓаните во однос на општинските давачки. Пример за тоа се овие сметки од јавното претпријатие ИСАР. Ако за потрошени 11 кубика вода за месец јули 2021 година, граѓаните платиле 870 денари на јавното претпријатие ИСАР, за истиот месец 2023 година за потрошени 6 кубика вода платиле 851 денар. Или за скоро дупло помалку потрошена количина на вода платиле иста сметка, споредбено за месец јули 2023 година и со истиот месец во 2021 година. Ново од јавното претпријатие ИСАР одговорија дека загриженоста на СДСМ би била оправдана, доколку претходно тие работеле домаќински одговорно. Загриженоста на СДС ќе беше оправдана и искрена кон граѓаните на општина Штип, единствено ако во минатото кога ја практикуваа локалната власт, работеа домаќински и одговорно. Напротив, локалната власт која беше предводена од СДС во наследство остави дотраена водоводна мрежа. Ги повикуваме наредниот пат кога ќе даваат изјава, истата да ја дадат на улиците на кои кога ги реконструираа, не извршија замена и реконструкција на водоводната и канализациона мрежа. Јавното претпријатие ИСАР во соработка со локалната самоуправа и понатаму продолжува да работи на комплетни реконструкции на улици со водоводна и канализациона мрежа, стои во писмениот одговор од јавното претпријатие ИСАР. Оттаму потврдија дека поголем дел од настанатите дефекти на територија на Штип се веќе санирани и граѓаните имаат вода за пиење.